Преговарачката рамка за Северна Македонија и Албанија ќе биде објавена во наредните денови и целта на Европската комисија е прашањето да се стави на масата на министрите за европски и надворешни работи на Унијата идната недела, вели Еврокомесарот за проширување на Унијата Оливер Вархеи. Во однос на одржувањето на изборите во земјава, Вархеи вели дека за тоа прашање ќе бара дополнителни информации од македонските власти. On North Macedonia, I also seen the announcement of the government. Ја видов најавата на владата дека има намера да одржи избори на почетокот на јули. Треба да ги погледнам деталите. Она што засега можам да го кажам е дека изборите треба да бидат фер и слободни и да има доволно време за кампања, можно за партиите да водат кампања. Треба да видиме и како ова може да се комплетира под ковид правилата. Ке го отворам ова прашање со македонските власти, затоа што е многу важно да се обезбеди дека изборите ќе бидат целосно фер. А шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева, која игра топло ладно со заканите за блокирање на европскиот пат на земјава, за бугарската национална телевизија вели дека најголем чекор назад во односите е суспендирањето на работата на заедничката комисија од страна на Македонија со образложение дека влегуваме во предизборен период. Националистичка риторика која е насочена кам соседна пријателска држава. Дел од причината за антибугарската риторика во Македонија е националистичкиот пристап кој е заради предстојните избори во земјата. Но кога се стремите да бидете дел од европското семејство, на ниеден политичар не треба да му дојде на ум да зборува на таков начин, особено кон соседна пријателска земја. Но не го прифаќам аргументот дека работата на комисијата треба да запре пред изборите, бидејќи е составена од историчари, а не од политичари и никој не ѝ дава политички инструкции. После заканите на дел од бугарската влада, Захариева во последното интервју порача дека Софија нема да го блокира европскиот пат на земјава, но со неодредена реченица дека тоа земјава ќе го направи сама со блокирањето на работата на комисијата. Инаку поради корона кризата, европските извештаи за напредокот на земјите од регионот се одложени за есен.